Продажните цени на производителите на индустриски производи на домашниот пазар во ноември годинава се пониски за 0,2% на месечно ниво. Повисоки се за 1,6% на годишно ниво. Ова се податоците што ги објави Државниот завод за статистика. Според истите, во споредба со минатиот месец, продажните цени на производителите на индустриски производи на домашниот пазар се пониски во групите енергија за 1,1% и капитални производи за 0,2%. Во однос пак на ноември минатата година, продажните цени на производителите на индустриските производи на домашниот пазар се повисоки. Зголемување има во групите интермедијарни производи освен енергија за 5,7%, капитални производи за 3,1 и нетрајни производи за широка потрошувачка за 2%. Статистика денеска излезе со информација и за раст на трговијата на мало со храна, пијалоци и тутун. Во ноември годинава номинално пораснала за 5,8, а реално за 3,5% во однос на истиот месец од претходната година. Трговијата на мало со автомобилски горива номинално е зголемена за 10,3, а реално за 4,2%.